Премиерот заминување и лидер на партијата ГЕРБ, која освои најмногу гласови на неделните парламентарни избори во Бугарија, Бојко Борисов, денеска го повика Слави Трифонов од партијата «Има таков народ» да ја преземе политичката одговорност во земјата. Со цел Бугарија да има политичка и економска стабилност, ГЕРБ е подготвен да даде 10 претеници за поддршка на владата на Слави Трифонов во новиот бугарски парламент, рече Борисов за време на редовната седница на бугарската влада.